Здраво. По завршувањето на Макфест минатиот викенд некако се отвори темата за поентата и иднината на македонските поп фестивали. По овој фестивал, кој што предизвика многу внимание, многу интерес и многу критики, се отворија и различни ставови. И јавноста, и медиумите, и музичката критика согласни дека фестивалите нудат се послаб квалитет, дека и интересот на искусните композитори и изведувачи е се послаб, а квалитетот на понуденото крајно дискутабилен. Токму затоа и денеска ја продолжуваме оваа тема. Со нас во студиото се добро познатата Кристина Арнаудова и Милица Џаровска, долгогодишен новинар од Вест. Добре дојдовте. Секако и вие може да учествувате во оваа дискусија преку Твитер и Фейсбук, добро познатиот хаштаг ЗебраМК. Кристина, те гледавме со твојот одличен настап под наслов „Земи ме“, но видовме дека сѐ што успеа дебитантите да ти ја земат пред нос победата. Како се случи тоа? Дали беше изненадена? Вака, најпрво, добро ве најдов. Драго ми е што сум денес овде со вас. Па да почнеме, нели, за тоа. Да се разбереме. Мислам, јас таму не отидов да победам. Не отидов да се борам за награда. И никогаш тоа не сум го направила на фестивал. Јас имам еден принцип на работа, а тоа е да си има песна. Песна што ќе остане. Значи, има разлика помеѓу песна направена за победа и песна што ќе се памети. Значи, има еден шаблон за правење песни, особено на Макфест, шаблонски се прават тие песни за победа. Значи, треба да е театрално, драматично, со многу викање, со многу пеење и така натаму. Значи, Ристо Самарџиев е цар за тие песни. На него може да му се симне капа во однос на тоа. Јас свесно и знаев што пеам, јас ја напишав сама мојата песна заедно со Бојан Трајковски од IQ. Знаев точно каква песна пеам, знаев дека тоа не е победничка на Макфест, бидејќи публиката таму е една поинаква публика, значи, која што гласа за така малку подраматични песни. И сосема свесно отидов таму, но од друга страна јас сосема точно знаев дека имам хит. Значи, тоа е песна која што е карактеристична за мене и која што јас можам сега десната рака да ја дадам дека ќе остане и после многу години. И која што и самите се сведоци. Значи. Апсолутно не. Не, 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 не. Значи, не е само што не сум огорчена, како да ви кажам, ќе бев изненадена ако освоев нешто. Ви кажувам, значи, таму има тертип како треба една песна да изгледа за победа. За победничката, значи, таа пееше во првата вечер после мене и бидејќи стигнав многу касно, јас ја слушнав всушност само неа, бидејќи пееше после мене, одлично пее девојката. И посакувам се најдобро во иднина. А тие други, останатите кои што ги земаа наградите, не ги знам, нити ги видов, нити ги слушнав, а не ги ни познав. Што е со оние кулоарски муабети дека победникот на Макфест го одлучува оној кој што ги има билетите од публиката? Дека тоа е она, има ли вистина во тоа? Па, публиката гласа, кој друг може да го одлучи? Во смисла, ако некој ги купи 200 билети, тој може да одлучи. Па, тоа се случува ли тоа? Е практично можно. Ама јас не знам кој, не, може некој да го направи. Да, зошто би го направи, мислам, зошто? Веројатно некој што стварно сака да победи и може би. Јас сум пробала да си купам за себе си 10 карти и сум успеала да си купам осум. Ме разбирате? Значи, ако некој може, ако стварно толку многу се потрудил да најде, еве, со 150 карти имаш победа, то пеки. Иако, вака ќе ви кажам нешто, јас дома, ние дома не јадеме статуетки. Ме разбирате? Значи, ние јадеме храна со која што се купува со пари. Јас живеам од песни, ја не живеам од статуетки и од награди. Значи, тоа е главната поента на моја и на секој пејач би требало тоа да биде главната поента. Мене ми треба хит, не ми требаат статуетки. И во ниеден момент во мојата кариера не сум се потрудила да купам карти за да победам. Тогаш, која е поентата на самите фестивали? Што треба, еве, Милица, со години следиш музичката сцена македонска, која е поентата на фестивалите? Да извади, да промовира нова ѕвезда, да извади хитови, да промовира нови пејачи или на ѕвездите да им го истапка местото, па да овозможи нови настапи кои што, како што вели Кристина, ќе бидат и соодветно наплатени, бидејќи што овозможува наградата, еве? Сѐ помалку, јас мислам дека оваа година организациски е малку тоа површно кампањски направено. Секоја чест на легендата Драган Мијалковски и на општина Штип, која што, ете, го презема кормилото затоа што Макфест е штипски фестивал. Меѓутоа, еве, ѕвезди немаше, тоа треба и самите ѕвезди да се запрашаат зошто ја немаат доблеста, како Кристина, на пример, или Маја Вукичевиќ, да застанат рамо до рамо со тие дебитанти. Јас тоа би го решила поинаку, ако веќе дебитантите сакаат да се промовираат на фестивал, постои дебитантска вечер, постои вечер на ѕвезди. И таа суета која што веројатно не знам, се гради во текот на градењето на кариерата, треба да ја остават на страна. Ако имам песна, ќе бидам фраер и ќе се сносам со победата или со поразот, нели? Така што јас мислам дека на Макфест, ако мене ме прашате, ми се допадна тоа старо раководство на чело со Стојан Троицки, а ми се допадна и од друг аспект организацијата на Јован Јованов и Кристијан Стефановски, го подигнаа Макфест на друго ниво, сценски, технички. Значи дека зависи и до организаторите кои треба да најдат некој начин да ги поттикнат и композиторите да направат поквалитетна песна и ѕвездите кои што луѓето, гледачите сакаат да ги гледаат и да ги слушнат. И пред малку зборевме и вртевме, така да кажам, по фајловите, нели, за музика и низ годините и не можевме да се сетиме на последната голема ѕвезда која што ја промовирале фестивалите. Не можев да се сетам ни јас со вас, еве, освен Дуле Куки. Пред колку години? Пред 10? 90. Некој што 15. станал ѕвезда на Макфест? Не само на Макфест. Значи, на фестивал? Ѕвезда која што, да, некој фестивал Или скопски. ја исфрлил, да. Значи, Па мислам дека Тоше Проески беше познат пред Охридски трубадури, не, ете. За жал не можам да се сетам некој што го знаеме како тој и тој, што е познат од тој и тој фестивал. Дали Тоше Проевски некогаш победил на Макфест? Не. Не, не. Ете. Беше ли ова најлошо издание на Макфест досега? Ме ставате во малку непријатна ситуација. Најлошо не, можеби најлошо не. Не можам ја, не ги знам сите години за да утврдувам. Можеби беше малку погрешен концептот. Значи, таа дебитантска вечер не смее, ако веќе мислите да се пријават толку дебитанти или непознати имиња, не мора се, значи, некаде некогаш што пееле, морате да имате таа дебитантска вечер. Затоа што што ќе гледаат, остајте ме мене, значи јас како се чувствувам како пеач или некој мој колега. Значи, тоа се на страна. Публиката пред ТВ екраните и во салата. Значи, неа треба да, таа публика треба да се испочитува. Значи, тие сакаат да дојдат на фестивал. Значи, ставете го тука, на пример, Сан Ремо или некој друг таков, Беовизија. Значи, сакаат да гледаат ѕвезди познати. Дајте им шанса на дебитантите, апсолутно. И јас некогаш сум била дебитант и мене некој некогаш ми дал некаква шанса, така? Ама не може тоа да бидат 15 дебитанти. Значи, не можно е тоа технички. Значи, јас мислам дека тоа беше најголемиот пропуст. Ја воопшто не сум фестивалски пеач. На една рака се бројат фестивалите кога сум пеела. На Скопски оваа година ќе пеам за прв пат. Не се пријавувам на фестивали, ја за жал или за среќа или не знам како, можеби е смешно, ама јас го немам тој победнички дух, ме разбирате? Ја не одам таму за да победам. Мене тоа не ми интересира. Јас сакам да имам песна и тоа ми е најважно. Можеби ми фали, можеби тоа е и негативност, не знам, во мојата работа. Ама еве оваа година така интуитивно се пријавив на Макфест, не ме интересираше кој ќе пее, не ни прашав кој ќе пее. Јас дознав три дена пред фестивал, на таа пресконференција, видов на список дека никој не знам. Тогаш Беше разочарана? Не, бев изненадена, можеби разочарана, мислам. Не знам како да ви кажам, мене не ми е проблем да се појавам на сцена. Прво, Но јас добро, веројатно предизвикот кога се натпреварувате со ѕвезди, со имиња, така е многу поголем. Многу докажани музички. Точно, точно, точно. Отколку со дебитанти. Друга е енергијата која што владее таму. Јас на овој фестивал имаше стварно супер што пеа. Јас не сакам да ги потценам тие деца, не се дечиња, деца и млади кои што допрва ќе дојдат. Ама таа енергија која што владее кога се осеќате некако сите рамноправни, тоа ми фалеше. Да. Опште впечатокот дека македонската поп музика моментално е во криза. Дали тоа што Скопски воведува големи парични награди кои што се најавени може да влијае да се пријават повеќе ѕвезди, да ја стимулира исто така и автори? Дали, меѓу другото, тоа е повод што се пријавуваш прв пат да пееш на Скопски? Мојот повод? Јас имав песна која што ми стоеше и која што кога се распиша конкурсот, знаев дека е фестивалска и дека сакам да ја отпеам. Кога се распиша конкурсот со наградите, сватив дека многу мои колеги ќе пеат. Знаев дека тоа ќе биде моментот кога ќе се, ете го предизвикот, кога ќе се почувствуваме сите рамноправни таму. Ме разбирате? Значи тоа го сакам кога ќе излезам. Не се плашам од конкуренција, сакам да има добра музика, сакам сите мои колеги да имаат добри песни. Тогаш ќе биде сцената најјака, најдобра ќе биде. Ќе имаме сите работа, ќе имаме сите пари, ќе имаат луѓето хитови, нема веќе да се жалиме како нема музика. Тоа е тоа што Макфест требаше да го направи. Значи, сите ние живееме, вие живеете од плата, таа живее од нејзината плата и ние живееме од нашата плата, така? Ние ова го работиме, значи сме почнале додека сме во студио, тоа го правиме со љубов, емоција, енергија. Но тоа е пазарна економија. Кога ќе излезеш на пазар, тоа треба да го наплатиш. Значи, тоа е работата. Ова мислам дека е Скопски фестивал во проектот на владата и мислам дека е одличен чекор. и дека генерално ако така се тргне, дека и сцената ќе се врати. Сите ние ќе се натпреваруваме кој ќе направи подобра песна. Ете го мотивот, да. Ете го мотивот. Тоа е нормално, тоа не само во Македонија, дека ние нешто сега се потепавме за тие 20.000 евра. Секаде во целиот нормален свет е така, така? Да. Колку песната, а колку ѕвездата, еве, допринесува за нешто да остане, стане хит, дури да не победи на самиот фестивал. Ако може, режија, ќе ве молам да погледнеме уште еднашка дел од твитовите на нашите гледачи додека ја следат, значи, емисијата, ако можете да погледнете, ги бараат, значи, 15 години сѐ уште им текнува на, не знам, група како Магија, Ексклузив, Ребека, Ерзана, таму некој го бара Ристо Бомбата и така натаму. Значи, нема да слушнете дека велат ви текнува на онаа песна од пред 2 години, сега да не кажувам, или тој и тој изведувач. Некако сѐ уште луѓето за македонската поп музика ги врзува оној период пред 10, 15 години. Мислам дека луѓето сепак се врзуваат за песна, ама важен е и пакетот, важен е кој ќе ја донесе, важно е кој ќе ја донесе таа песна. Еве, на пример, ќе ви дадам еден пример што нема врска со Македонија. Северина е толкава ѕвезда, има некоја песна Хурем, кој што сите велат песната е глупава, песната е смешна, ама е Северина, па ќе простиме. Значи, мора да се знае кој ќе испее таа песна, како ќе испее и каква е таа песна. Па и Хелена Благне не беше позната во Македонија кога испеа Кога те нема, па остана како еден evergreen. А што е со она обратното? Што за девојката која што победи, Александра Јанева, ако не се лажам, ќе значи оваа победа? Ќе ја лансира ли во... Ми се допадна многу таа песна. Кристина убаво рече дека е фестивалска. Јас лично како слушател сакам такви песни на фестивал. Со викање, драматични, со таков еден концепт фестивалски. Од неа зависи и од нејзиниот тим како ќе работи, дали ќе работи понатаму, дали ќе има, дали ќе понуди квалитет. Мене ќе ми биде жал ако биде уште една од оние инстант ѕвезди кои победиле на фестивалот и веќе нигде ги нема. И до година ќе ја заборавиме. Не би сакала да биде така, затоа што таа девојка мислам дека барем вокално има квалитет. Да. Лично не го следев фестивалот, бев на одмор тие три дена. Како и целата држава, впрочем. Да. Се обидов на, немав ни МТВ таму каде што бев, па се обидов преку Зулу да најдам некако да го проследам фестивалот, ама ете, немаше пренос, нели? На што се должи кризата на македонската музичка сцена? Не знам дали авторите нема дека голема криза. Не памтам последен пат кога сум рекла: „Еј, паѓам во несвест од оваа песна.“ Каква песна или каков? Па веројатно или инспирација или мотивација, еве, да се надеваме дека на Скопски фестивал ќе одиме некој чекор понатаму. Да, како што кажа и Кристина, кога ќе ги споредите квалитетот на песните, значи настрана пакетот, но квалитетот на песните, квалитетот на продукцијата на македонската поп музика актуелна во последниве 5 години, да кажеме, со, еве, да не одиме со светските хитови, но да се споредиме со Белвизија, со Сан Ремо, кои што се баш во тој сегмент како нашите фестивали, каде е нашиот минус и зошто е таму? Можеби недостасуваат и песни подобри, можеби недостасуваат подобри рефрени, ама сето тоа е еден магичен круг. Значи, во меѓувреме згасна многу медиуми, згасна емисии, нема каде да се пласира македонската музика, па во меѓувреме и дури ако излезе добра песна, нема каде да се исфорсира, затоа што песната многу ретко сама од себе станува хит. Значи, мора некој да ја направи таа песна хит. Кога ќе се види дека некоја песна има капацитет, да. Имаше, не знам, неброено, кога ќе извадев песна, ја не можев 2 недели да застанам од снимање. Дневно снимав и по две емисии. Значи, топ листи на една, на друга, па шоу програми, па ја, немаше крај снимањето, значи емисии, промовирањето на песната и на музиката. Сега тоа не се случува, па не можеме да кажеме дека само лоша музика имаме. Не сме ни сигурни каква музика имаме, пошто ја немаме ни слушнато. Што е со онаа обврска на радијата да емитуваат македонска музика? Дали тоа не помага во ситуацијата? Не знам како да ви кажам. Радијата, не знам, не сум сигурна сега дали имаат обврска, значи дали е почната таа законска. Имаат законска. Имаат. Јас, знаете кој момент многу ме изненадува, значи сите тие тврдат дека ние немаме добра македонска музика, дека странските пејачи се хити, они го пуштаат тоа кое што слушателите го бараат, така. И при тоа пуштаат песни кои што се по 10, 15, 20 години стари. Значи, ако ние сега немаме добра музика, добро, тогаш можеш наместо Здравко Чолич да го пуштиш Владо Јаневски, кој што имаше одлични песни пред 10 и 15, 20 години. Можеш наместо Бело дугме да ги пуштиш Леп и сол, кои што имаат одлични, можеш, мислам, ајде да не зборам. Значи, има многу, многу, многу кои што може да ги пуштиш ако веќе така го правиме муабетот, дека сме немале, дека сега немаме сцена, па имаме многу лоша музика. А наспроти тоа пушташ стари ју песни. Как, мислам, не знам каква е таа ју носталгија. Не можеш да кажеш дека само публиката е крива. Ние тоа го наметнуваме, тоа тие по цел ден го слушаат. Така е. Кој е мотивот да се форсира таква странска музика? Дали тоа е недоволна свест или Сите тие имаат изговор дека тоа е публика, тоа е тоа публиката што го бара. Ама публиката го бара тоа кој што цело време го слуша. Тоа е најпроста психологија на човек. Да, затворен круг. Има простор и за едните и за другите. Апсолутно, да. Ама има простор и за концерт на Здравко Чолич, има простор и за концерт. Ништо против. Ништо против нивните концерти тука. Ама не можеш тоа да го форсираш и така вулгарно да го правиш на штета на цела македонска култура. Значи, не може ние да се бориме за некаква име и за култура и за историја, кога цело време ние се негираме себе си. И не зборам тука само за музиката, воопшто за македонската култура. Цело време тврдиме дека немаме ѕвезди. Па немаме, нормално, како да ги направиме? Никој не ги гради тие ѕвезди. Во тој контекст, тогаш, кој е плафонот на еден музичар во Македонија, ако веќе зборуваме дека својот успех не може да го мерите по бројот на продадени цедиња или по бројот на насловни страни во медиумите, кој е оној плафон кој што еден музичар сака да го достигне во Македонија и може да го постигне? И што после него? Награди, број на награди. Истиот муабет пред некое време го правев со една другарка и она ми вика: „Добро, како тоа се мерите вие кој е популарен во моментот? Како е тоа?“ Да. Значи не продавате, немате продаени CD-а. Генерално е тоа момент колкав голем хит имаш во моментот и колкав број на настапи имаш во моментот и колкава ти е пазарната цена. Значи нема друго мерило. Колку? Полна сала, можеби, Да. Вистински концерт, дај Боже сите да ги имаат. Ете така, ама тоа многу одамна не се случува. Значи тие концерти се некако фиктивни. И кога ќе отидам јас во музичка продавница, ќе речам: „Сакам да си купам CD од Кристина.“ А тоа сум го правила на 15, 16 години. Одлично. Сега ги добивам, нели, гратис на промоции, ама ако ми се допаѓа песна, се случувало еден период да не сум на работа, еве бев на породилно и реков: „Сакам да одам на концерт на Каролина.“ Не се јавив на организаторите, отидов си купив карта како публика и тоа е, мислам, ете, полна сала, нели, желба да се купи албум, а изведувачот и авторот треба да понуди квалитет. Точно. Колку изведувачи можат да наполнат сериозна сала? Јас би сакала сите да наполнат, јас. Многу мал. Но реално? Колку во моментот имаме такви на сцената? Малку. Калиопи, не знам. Каролина. Не, не, обидете се, ајде. Реално во моментот Обидете се. ниту еден, да, не полни сала без подедени карти. Да, ако сме реални, ако сакате. Зошто? Да. И нема интерес кај публиката? Тие направиле концерти, затоа ги кажав. Да. Не се подготвени, не е подготвена јавноста, публиката да плати билет? За жал. За жал. Се враќаме на претходниот муабет. Веќе ги губиме, не ги одржуваме ѕвездите кои што ги имаме, немаме простор за нив, престануваат да бидат ѕвезди, немаме повеќе ѕвезди, еве сега имаме некаква иницијатива сите заедно да почнеме од нула и да се вратиме назад. Немаме култура, веројатно, за слушање на само наша музика. Попрво би седнал некој да одгледа турска серија на телевизија, отколку да отиде на концерт на македонска музика. Може би се гледа со потценување кон македонските музичари. Да, наместо да биде љубопитен, да си рече, да видам што е. Па макар и да е лошо, ете. Да, бар ќе знам како не треба. Бар ќе знам што да зборувам на Фејсбук, нели? Ако сме таква нација. А кога српските пејачи доаѓаат тука без никаква тенденција да звучам националистички, меѓутоа кога странски пејачи доаѓаат тука, се купуваат и се продаваат карти. Имаат хитови. Имаат хитови, за жал и за среќа имаат хитови. Значи нивните медиуми си го одработиле своето. Да. Добро, ја не Хитовите сами не стануваат хитови. Значи не само нивните, туку и нашите. Значи кога нашите радиостаници ќе видат дека еден пејач пуштил нова песна и дека е хит, одма во моментот ја пуштаат тука. Ама, да, а, реално, ако сме реални, и наш пејач ако направи хит во Србија, тогаш ќе почне тука така да се пушта. И уште едно прашање, значи, имаме. Според вас, кои песни годинава може да се издвојат како добри песни? Значи, не, претпоставувам, не се однесува само на фестивалите. На цела година. На 2013 година. Можете ли да издвоите три македонски хитови? Мене ми се допаѓаат многу IQ, јас сум нивен фан, тие се мои соработници и луѓе со кои што заедно настапуваме. Ги сакам Пеперминт, ми се допаѓа Каролина, Калиопи си е константна. И... Но хитови можеш да издвоиш? Боби баш ми е гајле. Од IQ е хит. Пеперминт имаат супер. Да, да. Ете, тие млади бендови исто. Да, да. Ја најпрво би ги споменала тие помладите, затоа што сум за тоа да се слуша различна музика и да има секогаш, значи да им се даде простор на тие кои што се добри, да не се... Еве сега се ближи Македонскиот радиски фестивал. Мислам дека еве и таму постојат некои пејачи кои што... Морам да кажам, Тамара имаше хитови, да, значи од претходниот Макфест, кој што пак не победи нормално. А ја памтиме. Нормално. Зошто е нормално? Никогаш пак да не победи Тамара? Не памтам дека песната која што останала како хит на Макфест, освен да кажеме Дуле и Коки, памтам еве Нема утеха на Александар Пилева дека беше стварно хит, Дуле и Коки, и тоа е тоа се што можам да се сетам во моментот. И дека другите кои што се полошо пласирани стануваат поголеми хитови. И не знам дали сваќате колку е тоа небитно всушност. Да. А ако пејачот на тој начин ја гледа работата. А ако одиш стриктно за да победиш, тогаш е тоа многу битно. Има смисла кога ќе кажете не одам да победам. Мислев дека е шега кога Тамара ја прогласија за втора, ама ете, многу присебно си ја зема втората награда. Тоа всушност втор пати се случува, неа и неколку години претходно имаше одличен Немирна ко ветар. Прашина заврши девета на Макфест. Ете, ете го примерот. Да, и следната година верувам дека Земи ме ќе биде највртена песна помеѓу два фестивали, како што беше Прашина и како што беше и Готово е на Тамара и како што биле ред други хитови. Зборови на Маја Бокичевиќ, која не успеа ни во финале да влезе и многу такви други песни. Влезе Маја во финале, но мислам со помош на жирито. Да. За жал. Милица, Кристина, ви благодариме што бевте дел од Зебра. Ни беше пријатно да си помуабетиме за македонската музика и во кој правец се движи. Ви благодариме што не следевте. Фала. Поздрав. Благодарам.